Морковата чудесен зеленчуки вреди многу повеќе од колку што се почитува. Го има во сите сезони, но и во сите препораки за добро здравје. Пред било што да помислите, еве кои се неговите главни особини. Бројни истражувања докажале дека морковот има улога на чистач на организмот. Тој го чисти организмот од штетните материи кои настануваат со лошата исхрана и со делувањето на загадената животна средина и разните зрачења. Во Норвешка, морковот им се препорачува на децата во вид на осло појадок, бидејќи се смета дека помага во отстранување на заморот, во подобрувањето на концентрацијата, а помага за подобро учење и подобар успех во учењето. Сепак, неговата клучна вредност е што помага за добар вид поради следните карактеристики. Тие изобилуваат со витамин А, кој може да го спречи ноќното слепило и е необходен за здравјето на очната ретина. Крцкавите моркови во себе содржат антиоксиданси, бета-каротен, ликопен и лутеин, а поради тоа го намалува ризикот од макуларна дегенерација и катаракта. Освен што ги има сите овие оружја со себе, морковите се и со добра цена. Морков се сее прво на рате, значи почне од март, завршува у септември, што значи преку цела година се сада и затоа го има преку цела година. А цената е 70 денари од килограм. Така, го бараат ли луѓето? Па, барат го. Барат го затоа што веќе секојдневна исхрана се на моркова. Од овие причини морковите се постојано присутни на трапезите. Да, да, скоро, ако не секој ден, преку еден ден. Па за очи, за крвна слика, за коски, за се. Па морков е убав и за крв да се е убав, морково да се јаде и у супа се става се. У јадење го ставам јас, ко правам грашак, манджа ставам, у тавка, шко правам ори ставам си. Па сега имат А, Б, каротин, добри си за децата и за возраст. Како јадете, свеж? И свеж и у секоја манджа. Да, обавезно. Могу. Така, знаете ли за шо се се добри? Витамин А, Д, за мали деца, за исхрана уопште, така да, супер се морковите. Освен морковот кој се продаваше во големи количини и на скоро сите тезги, градскиот пазар изобилуваше и со други сезонски производи, а цените за нив беа следни. Компир од 40 до 60, кромит 70, морков 70, домат 80, краставица 60, лимон 70, банана 80 и мандарина 60 денари за килограм, кива 50 и јагода 100 денари за канче.